Нашиот центар ќе опфаќа комплетна дијагностика на сите говорни и комуникативни нарушувања. Ќе се следи говор уште од најмала возраст, значи од новороденчиња, и ќе имаме специјални дијагностики, третмани, терапии за овие деца. Значи, кај деца што има слаб и неразвиен говор, кај малку поголеми деца каде што говорот е слабо и неразвиен, треба, значи, да се збогатува. Ќе вршиме комплетна дијагностика кај моторен нарушен говор, односно кај луѓе што не можат да го разберат говорот, потоа кај луѓе што имаат сензорен нарушен говор, кај луѓе што не можат да го разберат говорот, а кај моторниот не можат да одговорат, тие го разберат, но не можат да одговорат. Потоа, кај сите возрасти ќе вршиме дијагностика, третман, терапија и рехабилитација каде што имаат нарушен плавносен говор, односно нефлуентен говор, како што е пелтечењето. Потоа опфаќаме дијагностика, третман, терапија и рехабилитација на луѓе кои што, како резултат на мозочни нарушувања, како што се мозочен удар, сообраќајни несреќи, овдека можеме да ги спомнеме тумор на мозок, имаат оштетување во мозокот и доведуваат до нарушена комуникација, односно целосно губење на комуникација, значи ги опфаќаме и овие категории на граѓани. Потоа ги опфаќаме нарушувањата во читањето, односно дислексиите, дисграфиите, нарушено пишење, деца што имаат тешкоти во училиштето, значи сите можни категории на граѓани кои што имаат проблем во самата комуникација и во самиот говор, без разлика дали е пишен или говорен.